Улицата Христијан Карпач во Штип наскоро ќе се асфалтира. Јавното предпријатие ИСАР постави нова водоводна, канализациона и атмосферска мрежа, долга 400 метри. До сега имаме завршено некаде 80% од работите овде на улицата. Значи за неколку дена завршуваме комплет со водовод, канализација, атмосферска канализација и веднаш ќе се пристапи со асфалтирање на оваа улица. Со ова се решава најголемиот проблем на жителите од оваа улица, кои на реконструкција и асфалт чекаат повеќе децении. Тука сум од 6-5 година. Пет пати канализација прави, пет пати водоводки на радски чиниме. Ала и вера. Кога ќе се направи, ќе значи ново. Ќе ви бидеме многу благодарни на тие луѓе да што ќе направат. Ќе го решиме големиот проблем. Една од главните улици од центарот, така речено на градот, ќе се направи да личи нешто. Со асфалтирањето на Христијан Карпач започнува градежната офанзива, која предвидува реконструкција на 16 улици во градот до крајот на годината. После оваа улица одиме веднаш на Вардарска, таму комплетно ќе реновираме атмосферската канализацијата и водоводната мрежа. Потоа одиме на улица Сремски фронт, одиме на улица Пиринска и сите други улици кои што се предвидени со основа програмата, значи Штип ќе биде вистинско градилиште, веќе започнуваме и затоа апелирам до граѓаните да бидат трапеливи бидејќи ќе бидат многу улици затворени, многу ќе се реконструира, многу ќе се асфалтира. Освен новите водоводни и канализациони мрежи, во наредниот период ИСАР продолжува и со уредување на парковите површини во повеќе населби во Штип.